521 од завршените матуранти во јуни не го поминаа или пак воопшто не дошле на полагањето на предметот странски јазик. Новата можност ја имаа денеска. Во Медицинското училиште беа собрани матурантите од сите средни училишта во Тетово, каде се полагаше англиски, француски или германски. Најбројни беа учениците од настава на албански јазик, 484, 21 кои наставата ја следеле на македонски и 16 од паралелката на турски наставен јазик. Веќе утре и в сабота на поправен ќе се најдат оние кои не го поминале третиот предмет од матурскиот испит. Во четврток на списокот ќе се најдат учениците кои одбрале математика, естетика или филозофија, а во сабота бизнис, историја, биологија, физика или хемија. Веќе следната недела, од 19 до 23 август, матурантите ќе ги полагаат интерните предмети, додека презентацијата и одбраната на проектната задача ќе се спроведе од 19 до 22 август. Прелиминарните резултати од државната матура ќе бидат достапни најдоцна 30 дена од полагањето на последниот екстерен предмет. Учениците кои нема да бидат задоволни од добиената оценка по некој од предметите, имаат право на приговор кој треба да се достави до Државниот испитен центар. По завршувањето на процесот на приговори, ќе бидат објавени и конечните резултати од државната матура од августовскиот испитен рок.